Апел до матурантите и до сите учесници на матурската забава од страна на Министерството за внатрешни работи. По повод предстојните матурски прослави, секторот за внатрешни работи Штип на сите матуранти и на нивните семејства им ги честита матурирањата и им посакува постигнување на уште поголеми успеси во понатамошното школување. Имајќи ги во предвид негативните настани и искуства од минатите години, овие среќни моменти можат да бидат одбележани и со темни дамки за матурантите и за нивните семејства, па затоа сакаме да укажеме на следното. Алкохолот не е причинител на среќа, туку напротив, најчесто е причина за проблеми, започнувајќи од помалите со нарушување на јавниот ред и мир, со карање, викање или непристојно и дрско однесување, фрлање или кршење на шишиња, чаши и други предмети, предизвикување или учество во тепачки и физички напади, сообраќајни несреќи и друго, па се до оние со потешки последици по здравјето и животот, особено на младите. Поради тоа апелираме до матурантите да не консумираат алкохол или барем тоа да го прават во минимални количини, кои нема да доведат до несакани последици, особено убавите моменти да бидат уништени со една погрешна и непромислена постапка. Исто така, со цел зачувување на личната безбедност и безбедноста на останатите учесници во сообраќајот, укажуваме на одредбите од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, кои забрануваат управување на моторно возило под дејство на алкохол и управување на возило од страна на возач, почетник во која група паѓаат матурантите во времето од 23 до 05 часот, особено ако со нив во возилото не се наоѓа лице возач постаро од 25 години на кое не му е изречена прекрсочна санкција забрана за управување со моторно возило. Се надеваме дека нашите апели и укажувања ќе бидат во полза за успешно и весело одбележување на матурската прослава согласно законите на Република Македонија.